24. декември 2020 година, термин за вестите на КТВ. Почнуваме со статистиката за COVID-19. Еден починат и 45 нови позитивни во тиквешијата за изминатите 24 часа. Уште двајца здравствени работници од Кавадарци се меѓу новите 45 позитивни случаи на коронавирус во тиквешијата, диагностицирани во изминатото денонокие, информираат од Центарот за јавно здравје. Во Кавадарци има 29 нови, двајца во Росоман и 14 во Неготино. Нивната возраст е од 13 до 77 години. Починато е едно лице од Кавадарци на 56 години на Скопските клиники, информира епидемиолог доктор Ристе Јовановски. Во Кавадарци активни се 569 случаи на коронавирус од вкупно евидентирани 1960. Во Неготино од вкупно 949 активни се 340. Вчера Институтот за јавно здравје евидентира двајца оздравени во Кавадарци и еден во Неготино. Во тек на вчерашниот ден на ковид одделот се хоспитализирани нови тројца пациенти. Во моментов таму на лекување се 39 пациенти во стабилна обшта состојба. Министерот за здравство доктор Венко Филипче денеска се сретна со представници на приватните млади специализанти кои работат во ковид центрите во клиничкиот центар. На состанокот се разговараше за регулирањето на нивниот статус како и условите во кои што работат. Филипче кажа дека Министерството за здравство и оваа влада отворија можности секој млад здравствен работник својата иднина да ја гледа во јавното здравство во земјава и таквата политика ќе продолжи. Инвестирањето во младите е најважно затоа што тие се иднината во јавното здравство. Клучно за креирањето на здравствените политики е учеството на младите здравствени работници. Наша цел е да го решиме статусот на младите лекари во земјава со трајно вработување, нагласи министерот. Разговорите ќе продолжат, а следниот состанок е закажан за наредната недела, информираат од Министерството за здравство. И денеска од ВМРО ДПМН е со напади кон министерот Филипче околу набавката на вакцини за COVID-19. И додека други земји во врска со вакцината против корона или стартуваа, или ги прават последните подготовки, бидејќи знаат прецизен датум кога ќе почне вакцинација, секако и количина на дози на вакцини, Филипче секој ден со нови изјави и нови лаки. Бидејќи станува збор за клучен сегмент во превенирање од корона, дури и спречување на овој вирус, Филипче е должен да се погрижи за вакцината. Филипче беше должен уште вчера да знае и да ја извести јавност од каде и колку дози на вакцини ќе има, секако и кога истите ќе пристигнат. Различните изјави, како она, вакцини од Ковакс ќе има почетокот на 2021 година, потоа следува изјава дека ќе видиме директно, ќе се преговара. Па повторно потоа вели Ковакс. Ама мал пазар сме биле, веројатно вакцини во втората половина на следната година ќе сме добиеле и кој знае уште што се нема да слушнеме на оваа тема. Сите овие различни изјави, дадени во куз временски период, говорат дека Филипче лаже. Вчерашниот владин став пак беше дека не чекаме само донации, туку биле почнати и процедури за набавка. Ако било каква процедура е почната на време, такви сериозни институции преку кои се дистрибуира вакцината и фирми кои ги произведуваат, сигурно би знаеле да кажат за кога сме им во план да обезбедат вакцини за нас. Филипче треба да престане со лагајте и да даде одговори кратки, прецизни и јасни. Прво, ќе добие ли Македонија и граѓаните вакцини преку Ковакс, колку дози и кога? Второ, преговара ли со Файзер и Астеразенека или со некој друг производител? Имало ли состаноци со нив? Ако имало, договорено ли е нешто да се превземе? И секако детали, ке може ли да се купи директно, колку и кога? Трето, кога ќе почне играта со донации? Филипче треба да каже кој од соседите ке донира, колку дози вакцини и кога ке стигнат истите.
Филипче, доста веќе со паушални изјави, менување на излави и ја, и лаги. Едно е јасно. Филипче и владата не знаат колку и кога ќе стигнат вакцините. Тоа е срамно. Со акција 21 преземаме активности за конечно запирање на коронавирусот, пресконференција на СДСМ. СДСМ, како одговорна партија, партија која што е целосно посветена на евроинтегративниот процес, со силна мотивираност ги поставува европските стандарди тука, дома, во нашата држава и во сите сфери на обштеството. Новата стратешка рамка, акција 21, преку чија што реализација ја носиме Европа дома, содржи 10 приоритети, а меѓу нив е и македонското здравство со посебен акцент на состојбата со коронавирусот и вреднувањето на трудот на здравствените работници. Влезени сме во период во кој што се спроведуваат активности за конечно запирање на ширењето на COVID-19. Има уплата за 833.000 дози вакцини за популација од околу 400.000 граѓани за вакцина, како и ревакцинација во рамките на COVAX механизмот. Согласно планот за дистрибуција, вакцините се очекуваат во првите месеци од 2021 година. Започнати се преговори и за директна набавка од компаниите кои ги произведуваат вакцините. Предвиден е и трет механизам преку Европската Унија, која во постапка за набавка на 200 милиони вакцини за земјите членки, како и уште дополнителни 100 милиони за земјите кои што се надвор од Унијата. Владата предводена од СДСМ има аплицирано за дополнителни 800.000 дози од овие 100 милиони. Подготовките за имунизација се започнати. Се набавуваат соодветни модели на фрижидери за секој тип на вакцина и за сите температури. Добро е што и со помош на соседните членки не ја добиваме вакцини во време кога тие стигнуваат кај нив. Почитувани, во оваа борба која што сите заедно водиме, речи си цела оваа година, има херои чии што труд го препознаваме. Пожртвуваноста, посветеноста и макотрпната работа на сите здравствени работници е за секоја почит. Чекорите што владата, предводена од СДСМ, ги презеде во јавното здравство, како што се покачувањето на платите и на доместоците, инвестициите во објекти и опрема, дефинитивно резултираа со силна посветеност на здравствените работници во борбата против коронавирусот. Дополнително 7600 вработени во здравствените установи, кои со месеци се во првите борбени линии против COVID-19 и секојдневно помагаат и работат со заболените од COVID-19, добиваат еднократна награда од 30.000 денари. Согласно програмата, платите на здравствените работници ќе продолжат да растат по 10% секоја година или вкупно 40% до крајот на мандатот. Инвестициите во здравствениот сектор, како и инвестициите во човечкиот потенцијал, се клучни за унапредување на квалитетот и здравствените услуги на сите граѓани. Почитувани, од самиот почеток на пандемијата, врвен приоритет на СДСМ е заштитата на јавното здравје, истовремено и вреднувањето на трудот на сите кои безрезервно се вложија во борбата против COVID-19. Вкупно, наредната година за подршка на земјоделството обезбедени се 150 милиони евра, изјави министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Арјанит Ходжа во неговиот отчет за 100 дена влада и од неговото назначување на оваа функција. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Арјанит Ходжа денеска на пресконференција презентираше постигнати резултати во првите 100 дена од неговиот мандат, кој го започна со целосна посветеност на развојот на овој исклучително значаен сектор.
Пандемијата само го потенцираше значењето на земјоделството, бидејќи кога целиот свет застана, производството на храна мораше да продолжи. Земјоделството е комплексен сектор кој нема застој, кој постојано се движи, постојано се менува, а ги допира сите човечки животи, бидејќи од нашите мерки и политики зависи производството на храна. Земјоделското производство значи живот, благосостојба, обновување на природните циклуси, но значи и економија, сигурност и развој. Пандемијата, за жал, влијаеше на овој сектор, а први беа погодени производителите на грозје и вино. Во првите 100 денови од мандатот, министерот Ходжа се соочи со предизвик кој бараше итно решение. Коронакризата доведе до пореметување на пазарот на грозје и вино во светот и кај нас. Винариите изјавија дека имаат залихи, непродадено вино и намален интерес за откуп. Оваа состојба дополнително ја влошија неповолните климатски услови кои предизвикаа да се намали квалитетот на грозјето, а со тоа и ниски откупни цени. Знаејќи ја ваквата состојба на терен, од директните посети на министерот Ходжа заедно со премиерот Заев, како и податоците од институциите, беа донесени мерки со кои беше помогнат откупот. Успеавме да извлечеме максимум од ситуацијата и со ваквите интервентни мерки на државата го спасивме домашното производство на грозје и ја неутрализиравме кризата во винската индустрија, вели Ходжа. Едно од најголемите достигнувања во првите 100 дена од мандатот е започнувањето на тендерската постапка за Слупчанска брана. На предлог на Министерството, владата одобри тендерска постапка за изградба на брана на Слупчанска река. Министерот изјави дека во овој краток период од преземањето на функцијата остварени се многу средби со земјоделците од различни области, лозари, сточари, оризопроизводители, тутунопроизводители, јаболкопроизводители. Истовремено биле остварени и многу посети на фарми, откупни центри и приватни компании. Земјоделството и руралниот развој ќе ги поддржиме со годишна финансиска подршка од 150 милиони евра. Ќе обезбедиме услови за порентабилно земјоделско производство преку зголемување на кофинансирањето на трошоците за набавка на зелена нафта. Ќе го продолжиме процесот на консолидација на земјоделското земјиште, ќе ги мотивираме младите земјоделци до 40 години со доделување на грантови до 20 000 евра и двојно ќе ја зголемиме подршката за жени земјоделки до крајот на 2024 од сегашните 3000 на 6000 евра, истакна Ходжа. Заеви се влезени во бизнисот со тутун и им одговара ниска откупна цена на тутунот, затоа нема решение. Обвини денеска Цветан Трипуновски од ВМРО ДПМН. Нема крај на лагите на Зоран Заев. Тутунарите се излажани по трет пат. Нема решение за ниската откупна цена и слабиот откуп на тутун. Власта е виновна за ситуацијата затоа што дозволи увоз на тутун во Република Македонија. Тоа влијаеше цената да падне и истата воопшто да не е рентабилна за нашите тутунари. Заеви се влезени во тутунскиот бизнис и затоа им одговара ниската цена. Помалку за тутунарите, повеќе за Заев. Заев намерно одоговлекува и не сака да дојде до решение. Заев да сакаше да го реши проблемот со моменталниот откуп на тутун, ќе ја зголемеше субвенцијата. Доколку Заев сака да им помогне, треба да ги прифати нашите предлози. А тоа е, под еден да зголеми субвенцијата за 100%, односно, сегашните 60, 70 и 80 денари субвенцијата да изнесува 120 денари за трета и четврта категорија, 140 за втора и 160 денари за прва категорија тутун. Со што ќе се надомести разликата која што во моментов им се случува на тутунарите. Пари за оваа намена има, доколку се скрати од луксузот и непродуктивните трошења кои што се ги изгласаа во буџетот за 2021 година. По два, државата да интервенира со обезбедување на пари преку тутунскиот комбинат Прилеп, да го откупи вишокот на тутун до последното ливче. По три, подитна постапка, да се измени законот за тутун и да се врати старото законско решение, каде што е забрането увоз на тутун во Република Македонија. И по четири, инспекторите на Државниот земјоделски инспекторат секојдневно да бидат распоредени од купните места со што ќе го следат текот и откупот на тутун. Почитувани, Заев купува време со цел да го сузбие незадоволството на тутунарите преку закани, уцени кои што сака да ги замолчи. Додека се расфрла со пари, за се и се што, за тутунарите нема пари. Заев свесно носи глац и незадоволство помеѓу македонските тутунари.
За три години шест изборни порази на Мицковски, лажни вести и деструкции. Толку може, рекла на денешната пресконференција од СДСМ. Изминаа три години откако Христијан Мицковски ја предводи ВМРО-ДПМНЕ. Порази од граѓаните, демантирани лажни вести и обиди за одбрана на криминал преку деструкции се единствените достигнувања во овие три години на Мицковски како шеф на ВМРО-ДПМНЕ. Христијан Мицковски беше поразен како носител на советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ за град Скопје на локалните избори 2017 година. Во 2018 година беше поразена неговата деструкција околу референдумот. Во 2019 година неговата кандидатка за председател беше поразена на председателските избори. А тој ги загуби и предвремените локални избори за градоначалници на општина Охрид и Ново село. На 15 јули Мицковски загуби на предвремените парламентарни избори, а пред само неколку денови во Штип беа поразени неговите деструкции и неодговорни политики. Освен поразите, Мицковски за овие три години ќе биде запаметен и по лажни вести што свесно ги ширеше. Мицковски лажеше дека мигранти ќе се населуваат низ македонските градови. Лажеше дека ќе се редефинира уставниот поредок. Ги плашеше граѓаните со вртоглави инфлации, а од почетокот на коронавирусот лажеше дека немало доволно тестови, дека немало доволно заштитна опрема, па и се до тоа дека над 100.000 граѓани ќе останеле без работа. Лажеше Мицковски и дека во Софија ни се распарчува државата, дека ги губиме македонскиот јазик и македонскиот идентитет. Ништо од се ова не е вистина. Три години Мицковски на чело на ВМРО-ДПМНЕ, три години порази, лаги и деструкции. Ниту еден проект, ниту една идеја што е во интерес на граѓаните и државата. Затоа нека не се чуди Мицковски зошто е во опозиција. Со ваквото негово однесување, уште многу долго тамо и ќе остане. После 20 години набавени се 5 пловни објекти за езерската полиција, активности за реновирање на полициската станица во Кавадарци. Ова се дел од активностите за кои информираше денеска министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Задоволство ми е што денес ги промовираме 5 пловни објекти што ги набавивме за македонската полиција, со што значително ги зајакнуваме капацитетите за заштита на границите, особено овде на Охридското езеро. Ова е набавка што се прави за прв пат после 20 години. А е уште еден пример за наша посветеност, комплетно да ја опремиме македонската полиција, да обезбедиме максимални услови за работа на полициските службеници, што пак носи подобри резултати, односно ја зголемува безбедноста на граѓаните. Во оваа прилика сакам да упатам огромна благодарност до владата на Република Чешка и амбасадата во Скопје на оваа пријателска земја, кои во изминатите години постојано ни помагаат во оваа цел. Два пловни објекти со цврсто корито се набавени од собствени средства од буџетот на Министерството за внатрешни работи во вредност од 8.055.511 денари, а согласно склучениот договор за донација помеѓу Министерството за внатрешни работи на Република Северна Македонија и Министерството за внатрешни работи на Република Чешка, набавени се два пловни објекти со цврсто корито и еден гумен патролен чамец со вредност од 8.144.074 денари. Ова е само дел од она што го правиме за да овозможиме што подобри услови за работа на полициските службеници. Набавуваме униформи и опрема за полициските службеници, а посветено работиме и на реновирање на полициските станици. Во тек е реконструкција на ОВР Кавадарци, ОВР Крива Паланка, ОВР Гевгелија, регионалниот центар Југ и полициската станица Бит Пазар. Очекуваме за многу скоро време овие објекти да бидат сите завршени. Практично ова 2020 година да завршат градежните активности на овие објекти. Предвадена исплативме и бонус платата за 2017 година, а во наредните месеци ќе исплатиме и бонус плата за 2018 година,
и за 2020 година. Обезбедувајќи подобри услови за работа на полициските службеници, добиваме поголема безбедност за граѓаните, за тоа говорат намалениот број на сообраќајни незгоди, големи количини заплена на дрога, на оружје, на пиротехника, како и други многу резултати на полицијата во изминатиот период од некаде 100 дена. Овој интензитет на активности, сите оперативни акции ќе продолжат и во наредниот период и паралелно со подобрувањето на условите и мотивацијата на полициски службеници, ќе ја враќаме довербата кај граѓаните и ќе се зголемува безбедноста во државата. На крајот вестите и прогноза за времето. Утре ќе биде променливо облачно со сончеви периоди, покотлините предпладне со појава на магла. Во западните делови ќе биде облачно, попладне и во текот на ноќта со повремен дошт. Ќе дува слаб до умерен ветер од јужен правец, температура до 12 степени. За време на викендот, под влијание на циклонска активност и влажна воздушна маса, ќе преовладува облачно време со врнежи од дошта на планините од снег. Повремено врнежите ќе бидат пообилни, на места и поројни. Ќе дува умерен, повремено засилен ветер, претежно од јужен правец. Поради продор на постудена воздушна маса, во недела врнежи од снег ќе има и на некои повисоки места, особено во западните делови од земјава. На планините ќе се формира нова снежна покривка. Со временската прогноза завршуваме. Благодарам за вниманието и довербата. Имајте секое добро.